Поздрав до гледачите на 1 ТВ од предворијето на прекрасната Охридска црква Света Софија, каде што се уште е во тек она централна манифестација со која што државата и Македонската православна црква, меѓутоа и македонскиот народ, верниците одбележуваат 1000 години од постоењето на Охридската архиепископија. Како што најавивме и предходно, еден милениум религија, писменост и култура, навистина ова е мотото под кое што денеска пулсира Охрид, и во вечерните часови се чувствува таа гордост во одбележувањето на овој голем јубилеј. Бројните туристи го преплавија градот. Морам да забележам дека освен македонски граѓани, сепак овде има и голем број странски туристи кои што се интересираат и се распрашуваат што точно се одбележува и кое е значењето на овој јубилеј. Во црквата Света Софија вечерва во 18 часот и 30 минути почна и централниот настан, како што кажав, свечената академија, која што започна со обраќање на архиепископ под поглаварот на МПЦ господин Стефан, кој што во своето обраќање се обиде накусо да образложи зошто овој ден е толку значаен. Тој истакна дека од алка на балкански раздор всушност Охридската архиепископија е нешто што може да прерасне во алка на поврзување. Ова наша Охридска архиепископија е сведок дека вистината секогаш е посилна од невистината, правдата од неправдата и љубовта од омразата. Па што се не доживеа ова наша древна црква од падот на царството и државата, од освојувањата и владеењата и од истоверни и од друговерни, од уривањата и грабежите, од палењата и пустошењата, но духот на ова славна наша архиепископија беше тоа што му даваше утеха на нашиот народ и го крепеше да обстои. Под незина закрила ги зачувавме и душата и верата, и од неа црпевме морални и духовни сили. Таа ни беше единствената подкрепа и надеж во робствата, единствен излез од беспаќата и патоказ кон вечноста. Историјата на Охридската црква е историја на вековна духовна независност, на духовна сувереност на Македонија. Автономниот дух на Македонија не е нов, туку е рожба на незиниот историски живот. Па како да се враќаме во историјата и како да стануваме чинители во секое раздобје од таа историја? Значи, буквално како да си присутен и на почетокот, и во моментите кога славна беше Охридската архиепископија, и во моментите кога тоа светило што светеше на врв планина поче да се сокрива по домовите за времето на иноверната власт и на иноверното иго, така што и до дендес, радувајки се во тоа што Македонската православна црква беше таа што прва ја возобнови автокефалност. Владиката Тимотеј образложи целосната историја на Охридската архиепископија. Секако сите овде присутни внимателно ги слушаа и оние изведби на хорот, камерниот хор на Македонската филхармонија, меѓутоа впечатливи беа изведбите на хоровите од манастирите Рајчица и Свети Јован Бигорски под диригентската палка на маестро Буриан Цанев, кој што ја воодушевија публиката и во црквата, меѓутоа и надвор овде во предворијето. Секако на свечената академија се обратија и председателот на државата Ѓорги Иванов и премиерот Зоран Заев. Тоа се 10 векови поврзаност и континуитет со колевката од која произлезе духовната сувереност на народот, кој се собра околу идејата за своја држава и се избори за неа. Никој денеска не може да го порекне, да го отфрли тој посебен однос помеѓу Охридската архиепископија и народот во Република Македонија. Однос изграден на длабоки врски и почит со наследството што православните христијански верници го негуваат со Охридската архиепископија. Охридската архиепископија го поврза своето постоење со Македонската православна црква, која, иако се соочува со бројни искушенија, никогаш не посегнала по ништо што е туѓо. А на својата автокефалност се повикува, како што на неа се повикуваат сите поместни православни цркви денеска.
Заев истакна дека 100 века поврзаност и континуитет, всушност народот е насобран околу идејата за своја држава и околу таа идентификација со својата црква, народот, идентитетот и јазикот, искажа надеж дека еден ден ќе стане црквата дел од единството на православната заедница. Председателот на државата Ѓурге Иванов пак истакна дека низ вековите црквата се соочувала со разни премрежија, негирања, непризнавања, одбивања и дека обстојала и во време на муслимани и пагани и луѓе кои што воопшто не ни помислувале да ја задржат црквата, но сепак успеала да остане, како што кажа Иванов, на линијата на апостолот Павле, кој што е директната врска на МПЦ и на Охридската архиепископија со Исус Христос. Тој посочи дека останала верна на народот и на неговото запознавање со Бога, бидејќи сушност на тој на најдобриот можен начин, како што кажа председателот Иванов, ја ширела верата, а тоа е на македонскиот јазик кој што бил близок до народот. Епархиите биле придодавани и одземани. Незината диацеза била проширувана и стеснувана. Разни владетели ја потврдувале и ја забранувале. Обстојувала и во време на императори пагани, цареви христијани и султани муслимани. Но без разлика на сето тоа, таа била и останала плодоносна гранка на вистинската лоза на Исус Христос. Гранка која низ вековите ја пренесувала надежта за вечност со Бог. И токму поради таа надеж, луѓето независно од нивната етничка, социјална, јазична припадност, биле толку многу приврзани кон својата црква. Толку приврзани што ниту најмокниот човек на најмокната империја на 11. век, византијскиот император Василије II, не се осмелил да ја укине. Туку ја потврдил, ја проширил и ја заштитил. И тоа е чинот што ние денес го празнуваме. Денес ја празнуваме потврдата на постоењето на црквата во Македонија во ликот на Народната Охридска архиепископија. Ја само би споменала дека настанот кој што започна денеска не завршува само со завршувањето на оваа церемонија овде во Света Софија. Утре рано утрината во 9 часот е и повторно службата која што ќе се одвива овде, секако и останатите настани со кои што на интересен начин ќе се одбележи овој голем јубилеј, ќе траа до крајот на оваа календарска година. Офатени се различни изложби, промоција на монографии кои што ќе го потенцираат значењето, како што кажав, на овој јубилеј. Екипата на 1ТВ и во текот на утрешниот ден ќе биде овде во Охрид, од каде што ќе ви известуваме секако и за овој јубилеј, меѓутоа и секако ќе ги информираме гледачите и за првата пресконференција која што утре рано изутрина ќе се одржи, ќе биде најава за годинашната манифестација Охридско лето.